Добро, рекле старите каде и да одиш дома да си дојдеш. Јас во текот на кампањата, за жал многу малку време помина во Струмица, но ова е еден од моментите каде што со деловната заедница, со бизнисмените од Струмица, можевме да поразговараме за перспективите. Во Струмица продолжува Социјалдемократскиот сојуз секако да ја води општина Струмица. Јас сум убеден во тоа, така стојат и анкетите, така и се очекувањата и на граѓаните, и ова беше одличен момент да зборуваме за перспективите кога Струмица како една од поразвиените општини во Македонија може да трасира нови современи, уште дополнително поавангардни патишта за развој и раст, кои што секако ќе придонесуваат и во севкупниот раст на Република Македонија. Зборувавме за новата можност на отварање на Струмица во комуникацијата со останатиот дел од светот, но зборувавме и за сите можности кои што државата ги нуди на деловната заедница, пред се и на домашните бизнисмени покрај иностранските инвеститори, кои што треба навистина да ги зграпчат како можност, како перспектива. Убедени дека ако бизнисот оди напред, тој ќе дава и нови работни места, ќе плаќа нови даноци на државата и претставува еден врзовен процес за кој што верувам дека сите сме свесни. Јас ги познавам струмичките бизнисмени многу добро, сум соработувал долги години со нив и верувам дека капацитетноста која што ја носат со себе ќе биде одлична можност за развој на општина Струмица и ќе дава сериозен придонес во развој на Република Македонија. Милиони од Светска банка. Колку овие пари може да го потикнат домашниот сектор да биде по-конкурентен? Јас се надевам дека ќе бидат истрошени сите тие пари. Државата треба да ги троши парите. Колку повеќе пушти и вбризга во стопанството, тоа е по-добро. Наша задача беше да отвориме можност за вакви огромни милиони евра пари. Тоа ќе бидат проекциите во следниот буџет. Зборувам за сите меѓународни пари и за сите пари од самиот домашен буџет. Тоа зависи најмногу од капацитетноста на самите фирми. Затоа денеска во разговорите со бизнисмените се обидов на многу пластичен начин да им го доловам моментот дека треба да седнат, да мислат, да прават планови и да атакуваат кон овие подршки кои што владата на Република Македонија ги нуди. Јас сум убеден дека ако секоја реализација на идеја се во пракса имплементира, придобивките за Македонија ќе бидат неколку кратни. Знаете дека главната преокупација е да ги задржиме младите тука, а ќе ги задржиме меѓу другото ако им најдеме работа овде. И тоа не било која работа, работа со достоинствена плата. Ако бизнисмените одат напред, сакат некојат ќе плаќа даноци на државата. Државата ќе биде покапацитетна да помага на поранливите категории, на посиромашните и да го дигаме севкупниот капацитет на нашето општество во делот на финансиската сила или мок на граѓаните. Јас верувам дека Македонија може со многу брзи чекори да атакува напред. Тоа зависи меѓу другото најповеќе и од бизнис заедниците.